Клучниот проблем или предизвик тука е што луѓето одбираме како луѓе да веруваме во она што сакаме да го прочитаме и слушнеме. И не гледаме прво дали е точен или неточен факт, туку гледаме дали кореспондира со нашето размислување, очекување и желба. И тоа ви е во ова постмодерно време, ви е еден сериозен предизвик зашто луѓето во поствистината се делат во табори. И секој го гледа својот дел на светот. И дигитализацијата покрај сите своји предности има оваа сериозна слабост. Че ве става во избирате вие да бидете дел од еден меур, кој што е само ваш и кој што не гледа подалеку од тоа што е вистина, што е факт, туку гледа само дека вас тоа ви одговара, ви прави да ви е полесно, подобро, да ве храбри, едноставно седите во тој табор. Двава света кои што постојат и на светско, меѓутоа и на домашно ниво, мора да се не да се спојат, но мора да почнат да комуницираат. Заради тоа што вистината е вистина, лагата е лага, манипулацијата е манипулација. Ако некоја неточна вест, некоја дезинформација се прошири, дали е тоа за здравје? Ние може да се радуваме ако ни одговара во наводници лажната информација, ама нас ке не погоди нашите блиски. Некој наш близок нема да пие утре терапија, ќе стравува да оди на лекар, ќе се плаши да верува во дијагноза. Значи, како и да тргнеме, ако не прокомуницираат овие два света, значи, едноставно дезинформациите ќе ни ги уништат нашите животи и нашите блиски, небитно кој на која страна сме. И затоа е важно да се свати дека борбата против дезинформациите, против лажните вести, не е борба да некој сака да замолчи некого, туку е борба за да сватиме дека постои нешто што се нарекува, например, научна вистина. 2 и 2 се 4, често го давам тој пример. Додека да се докаже научно, ако се докаже некојаш дека се 5, значи 2 и 2 се 4. Ние дали ќе се бориме и ќе се трудиме цел живот да докажуваме дека се 5, тоа е наше, но не можеме да пропагираме дека 2 и 2 се 5. Што вие друга крајност ќе земам? Што вие мислите кој данок е подобар, прогресивниот или линеарниот? Тоа е право на став. Тука има две вистини. Тука има два концепта и секој има право да избере. Тука нема погрешно. Ама кај 2 и 2 и 4 и 2 и 2 и 5 има. Така да таа е научната вистина. Од друга страна е институционалната вистина. Значи ние можеме да се сомневаме некогаш дека некоја институција не ни ги дава сите факти. Можеме. Ама институцијата е платена од нас и таа фактите што ни ги дава мора да бидат проверени и мора да ги земеме како релевантни. Или кога слушаме нешто Државен завод за статистика, се покачала платата, не е точно. Не, точно е. Но дали тоа е точно од аспект на тоа и носи вистински промени во животите на луѓето, тоа е прашање за дебата. Но не фактот дали платата пораснала или се намалила. Тоа е статистички факт, тоа е институционална вистина. Така што, ако малце така ги погледнеме работите и сватиме дека секој има право на став, меѓутоа научните, институционалните, реалните факти мора да останат во наводници свети на земјата, тогаш ќе можеме да ги прокомуницираме двата света што се живеат на своја страна, меѓутоа и да дадеме подобра иднина за сите, бидејќи на овој начин сите губиме.